Над 1600 фирми од источниот регион до УJП поднесоа барање за ковид помош и да бидат вклучени во четвртиот владин пакет. Фирмите кои ги исполнуваат условите, помошта ќе ја добијат согласно владините критериуми според претрпените штети од пандемијата и ќе се движат од минималните 14.500 па до 21.776 денари. Појаснија од УJП. Според информациите од фирмите кои побарале помош, доминираат следниве дејности: текстилство, кожарство, угостителство, туризам, кондиторство, трговија на мало и други. Од компанија до компанија. Некаде имаме многу големи падови, до 70%, некаде имаме помали падови, но секако тоа ќе се одрази на рентабилноста и особено на финансиската стабилност на нашите компании. Иако државата покажува одлучност да им помогне на компаниите, сепак незадоволни има, бидејќи нивните штети се далеку поголеми од оние што тие ќе ги добијат. Оттука и прашањето дали овие пари ќе ги спасат сите фирми. Оваа помош е селективна и ограничена. Таа само се однесува за да се премостат тековните проблеми во делот на ликвидноста околу исплатата на платите. Значи, оваа помош нема карактер на финансиска помош за, да речеме, на некои структурни промени во производството, во овие стопанските движења, туку само се однесува за платите. Според најавената динамика, парите од четвртиот пакет кај фирмите требаше да се појават до средината на овој месец, но во меѓувреме од владата до работодавачите апелираа првата плата од предвидените три да ја исплатат компаниите, што исто така на многу од нив не им оди во прилог, зашто пари и за таа авансна плата тие немаат. Оттука, речиси е сигурно дека на работниците од овие фирми платата ќе им доцни најмалку еден месец.